Поразителни резултати за иднината на Малеш и Пијанец, дури 64 лица од 100 анкетирани својата иднина ја гледаат надвор од државава. Ова го покажа истражувањето кое го работеше невладината Амброзија од Пехчево на територија на четири општини: Берово, Пехчево, Делчево и Македонска Каменица, во рамките на проектот „Преку интегрирано делување до намалување на миграциите“, поддржан од Цивитас Мобилитас. Главна причина за иселувањето се невработеноста и нискиот стандард, односно немањето на доволно пари за живот. Она што е посебно битно е дека 55% од испитаниците велат дека ќе се иселат, имаат намера да се иселат и тоа надвор од државата, а 49% од испитаниците веќе се иселени или имаат иселено некое лице од фамилијата. Дека економската стабилност оди рака под рака со иселувањето и дека крајниот исток ги губи своите деца кои бараат подобар живот и сигурна егзистенција, потврдуваат и оние кои веќе се иселени. Да, земаме некаде по 1400 евра, по 1300, така да добро сме ситуирани. Во Италија даваат ни бенефиции, ние работиме таму на земјоделие, па горе половина источни дел на Македонија е таму. И така да заработувачка има. Добри работни места со подобри заработувачки, јас, се разбира, секако дека ќе се вратам во оваа држава. Како тука што е дома, нигде не може да биде на друго место. Ова се дел од животните приказни на нашите иселеници вклопени во документарната емисија „Зошто си заминуваат нашите сограѓани“, што ја работеше телевизија Стар во рамките на проектот од невладината Амброзија. Целта на невладината е да се почне од некаде да се делува, да се разговара, да се најде заеднички именител за младите да си го најдат своето место под сонцето во сопствената држава. Планираме да спроведеме по две обуки во општините Берово, Пехчево и Делчево, Каменица со претставници од сите засегнати страни. Идејата е од сите тие заклучоци, од заклучоци од завршната конференција која што следи на крај, да поднесеме некаков извештај до општините кои што ова прашање би го ставиле во своите програми за работа или во своите акциони планови. Првата јавна расправа на тема иселување се одржа во Пехчево со засегнатите страни. Проектот кој треба да иницира општествени промени за намалување на миграциите ќе се имплементира до јуни оваа година.